министерке Царовска, добро што се појавивте, убаво вака што сте насмеана. Се гледа дека имавте вие насмевка, ама дали се смеат трите дечиња кои што беа силувани во 25 мај? Вртете со главата, да. Бидејќи вие рековте, на шарената револуција беше говорот на министерката Царовска, промената тргнува од мене. Да, министерке Мила Царовска, промената денес треба да тргне токму од вас. Затоа што тогаш рековте, детските насмевки не се луксуз. Детската сиромаштија не смееме да си ја дозволиме, а граѓаните треба да заработуваат и да живеат. И рековте дека имате умење, страст и желба. За овие 10 месеци, министерке Царовска, видовме дека умење немате, желба за работа немате, имате само страст за власт. И уште еднаш ќе ви кажам, денес треба да си одите. И со вас и вашата влада, заради тоа што не ве сменија, заради тоа што дозволивте дека на три дечиња од 25 мај да бидат силувани и да не поднесете лична одговорност. Затоа што како мирно ќе спиете, им ги одземавте на тие деца нивните детски насмевки. Вака нека ве снимаат камерите какви фаци правите. Мислам дека не можете вие ни у градинка, извинете, министерке Мила Царовска, да одите, а не да водите такво министерство. Оставка веднаш, веднаш.